Со жестока расправа меѓу обвинителот и одбраната во Основниот суд во Струга започна денешното рочиште за незаконско назначување на директор во Основното училиште во Струшкото село Велешта, предмет во кој покрај градоначалникот на Струга Рамис Мерко се обвинети уште 4 лица за злоупотреба на службата и фалсификување документи. Државниот просветен инспектор Наташа Пинтоска, како сведок на обвинителството, рече дека при надзорот во декември 2022-та констатирала дека прво обвинетата Екзона Шейн не ги исполнува условите за веде директор, нема 5 години работно искуство, нема положено испит, ниту пак има сертификат за познавање на англиски јазик, зашто го известила и градоначалникот Мерко и ресорниот министер. Ако немавме доволно докази, немаше да се поднесе до обвинението. Сега треба да сфатиме и како јас, како јавен обвинител, како и вие медиумите, секој адвокат се брани клиентата, го брани обвинетиот на свој начин. Не можеме да му укажуваме ние начинот како да го избира тој за да ги брани. Одбраната на градоначалникот Рамис Мерко смета дека Државниот просветен инспекторат се уште не ја завршил постапката затоа што нема решение за извршениот надзор како што предвидува законот, пошто, велат, ќе се утврди дека овој предмет е прекршочен, а не кривичен. Уште во оваа фаза може да се констатира дека се поведува кривична постапка против обвинетите во услови кога не е завршена постапката за надзор на ДПИ, која во најлош случај може да заврши со прекршочна одговорност доколку се утврди таква вина. Во понатомошниот тек на постапката, доказите ќе го зацврстат ова наше тврдење. Но кога и дали ќе продолжи постапката или пак ќе започне од почеток, за сега е неизвестно, затоа што мандатот на судијата Јордан Јованов, кој е делегиран од Скопје, завршува во септември и не се знае дали повторно ќе биде избран. Мандат истекува на 5 септември, меѓутоа се надевам дека има можност да биде продолжен, затоа што секако овде има предмети кои што треба да се завршат, најубаво би било тоа што ги почнал да ги заврши. И затоа јас секако исто така ќе се обратам да можеме да има континуитет во предметите. Покрај за незаконско назначување на директор во училиштето во Велешта, Мерко е обвинет за истото дело и за уште 3 други струшки училишта. Исто така, струшкиот градоначалник, кој од лани е на американската црна листа, е обвинет и за незаконска набавка на службеното луксузно возило Audi 6, чие судење е во тек исто така во струшкиот суд.